Еден статус на родител кој што имаше напишано на Facebook, изреволтиран од тоа колку патни трошкови зимале пратениците. Вели, ниеден пратеник од Собранието на Република Македонија до сега нема донирано за болните дечиња за кои фондацијата иКрауд МК се бори заедно со родителите и народот. Значи, иКрауд е платформа на која што може секој да се прикачи, да донира, пошто кога правиш акаунт мораш име, презиме да ставиш, таму стои кој донира. Гледам сега вртоглави суми за патни трошоци се земаат и понатака. Добро бе, нели ви е само малку барем срам на сите до еден, познати и непознати, илјадници евра да искеширате, нели ви е брука глава да вртите на апели за помош? 4 години возиме бесплатни домашни посети низ Скопје, исто така 1 денар поддршка и помош, 5 литри бензин да помогневме и два завои. Каква ви е таа душа, а сигурно секојдневно ги гледате апелите за донации. Треба ли од такви ко вас да очекуваме дека за народ се грижите? Јас ќе ви кажам, срам ми е од секој еден од вас. Не знам дали ги видовте сумите кои што ги земале пратениците, али, на пример, Весна Бендевски имаше 6 милиона денари, скоро 6 милиона. Миле Левков има земено 2,3 милиона и останатите, сега да не ги бројам. Милиони, еден нема донирано 100 денари, пошто таму се забележува и 100 денара кога ќе донира. 100 денари немате донирано. Какви сте тоа вие, паразити?